Здружението за помош и поддршка на лица со Даунов синдром ВЕР од Струмица, заедно во партнерска организација со Општина Струмица, ќе го имплементира проектот Клуб на деца и младинци со Даунов синдром, кој што е како дел од програмата В2, социјална заштита при Општина Струмица, и клубот ќе функционира во веќе просториите на повеќенаменскиот социјален центар во Струмица. Во тек е подготовката, значи, два месеца ќе, веќе вториот месец тече од подготовките, односно од набавката на едукативниот материјал кој што ни е потребен за работа. Соочувајќи се со дијагнозата и со нашиот пријател Даун, односно со тоа што мојата ќерка веќе 16 години ќе наполни во јули, а скоро 15 години работи Здружението Вера, повеќе од потребно ни е да пронајдеме место или катче, каде што воннаставните активности кои што ги имаат децата, ќе има посебно едукатор и тутор кој што ќе ни помага на нас и на нашите деца. Планирано е проектот да трае 12 месеци, а во тие 12 месеци, секој ден, значи од понеделник до петок, децата со Даунов синдром од Општина Струмица да имаат настава, едукативна настава, како и забавен дел, секој ден во неделата, значи во работните денови од понеделник до петок, по 4 часа. Мислам дека тоа е нешто што одамна ни недостигаше на нас како општина и многу сум среќна, прво како родител, а потоа како претседател на Здружението, што конечно децата и младите со Даунов синдром ќе добијат едно катче каде што ќе ја добијат потребната помош, а воедно и ќе можат слободно да се изразат. Ние како родители ќе даваме поддршка и на други родители кои што се на почетокот на соочувањето со дијагнозата Даунов синдром. Во клубот планирано е, освен едукатор, тутор, да се вклучи и психолог, кој што ќе дава психолошка поддршка на родителите кои што се на почетокот, реков, со соочувањето со дијагнозата, и ние исто како родители кои што веќе подолг временски период живееме живот со нашите деца, ќе им ја даваме својата помош и потреба во однос на побрзото совладување на соочувањето со оваа дијагноза. Искрено да ви кажам, како родител сум многу среќна што после 15 години од постоењето на Здружението ќе се отвори овој клуб. Многу ќе ни значи, придобивките ќе ги видиме веќе уште на самото отварање, со тоа што децата тука ќе имаат можност да им помагаат луѓе кои што сами ќе се пријават на нашиот оглас кој што ќе го ставиме. И се надевам дека луѓето кои што ќе работат тука ќе работат со голема љубов со нашите деца и ќе можеме нив да ги осамостоиме. Тоа многу пати знам да го кажам, значи сите ние како родители се бориме да ги осамостоиме, да ги социјализираме и едуцираме нашите деца за еден ден нас кога ќе не нема.